Добро вечер, моја, твоја, наша Македонио. Четири месеци те гаѓаат со некакви досега во цел свет непознати бомби. Едни кои велат дека и тие биле твои синови. Тоа било со цел да те демократизираат. И тоа досега е непознат начин во историјата на човештвото. Ама се повеќе и на огромен дел од твоите сегашни чеда им е јасно. Тоа е нов гнасен изум како насилно да дојдат на власт. А за твоја и за наша среќа, нивните бомби досега не ја постигнаа целта, затоа што тоа е и невозможно да го направат. Затоа што ти си создадена како битка земја. Тебе те водат тие што те заслужуваат. Затоа ти не даваш таквите бомби да ја постигнат нивната цел. Единствено што досега и доколку продолжат и понатаму, е сигурно дека ќе имаат успех е само во обидот за забавување на залетот што го имаш во градењето на нови автопати, болници, училишта, градинки, нови и досега невиден подем на странски инвестиции. Зачудувачки економски позитивни трендови дури и на светско ниво. Сигурно е, наша мајко Македонио, дека сегашните бомбаши многу добро знаат дека тоа страшно многу те боли. Знаат дека твоите очи се веќе плачливи, но тие сакаат и нешто повеќе од тоа. Ќе бидат многу среќни ако видат дека тоа што долго време те прави посебна, што го градиш вистински соживотот помеѓу различни националности и вери, доколку успеат да го внесат злото и тука. Знаеме дека секој ден сѐ се понервозни, затоа што секоја нова бомба сѐ повеќе им е бумеранг, затоа што секој ден сѐ поголем е бројот на твоите синови и ќерки кои одлучно застануваат за да те одбранат. И уште еднаш да докажат дека ти навистина си непобедлива и вечна. И вечерва овде, тие што можеа да дојдат, и уште неколку пати по толку, кои би сакале да се тука, и ние, тие кои се цело време со тебе, гласно порачуваме: вие што одлучивте да ѝ нанесете таква болка на сопствената татковина, сѐ уште имате време да се вратите во нејзините прегратки. Докажете дека навистина сакате демократска и силна Република Македонија. Влезете во најголемиот народен дом. Еве, тој е тука, на само стотина метри од оваа говорница. Таму, како што се прави во целиот цивилизиран свет, е легалната можност за градење на демократијата, за борба против сѐ што било кој во оваа наша преубава татковина мисли дека не е добро или може да биде подобро. Сѐ додека тоа не го направите, попусти ви се сите надежи дека бројот на тие што ќе ви веруваат ќе се зголемува. И помал. Ваше врескање. Одете си. Кое ќе ви биде вам, ама која секој ден сѐ повеќе и повеќе ја заслужувате. Моја, твоја, наша мајко Македонио, ти си навистина вечна.